Почитувани граѓани, денеска слободно можам да продолжам со дискусијата на каде што вчера застанав. А поентата на сето тоа е дека во Република Македонија ненормалното станува нормално. Денеска имаме персонален состав на анкетна комисија која што формира власт. Пред да почнам да дискутирам по тоа зашто е сето тоа ненормално, да ви кажам еден сегмент од тоа што е ненормално во персоналниот состав на оваа анкетна комисија. Например, согласно деловникот, членот 118, став 6, предвидено е дека председателите на анкетните комисии по правило се одредат на пратениците на пратеничките групи во опозиција. Е сега, бидејќи е предложен Илија Димовски за председател на оваа анкетна комисија, веројатно ќе мора да му честитам, најверојатно станал член на ДПА, бидејќи кај нас не е сигурно дојден, а друга пратеничка група од опозиција е ДПА. Согласно духот на статутот, веројатно треба да му честитаме затоа што Илија Димовски е нов член на ДПА. Ако не е така, тогаш не е во духот на статутот. Уште една ненормалност во собранието и во Република Македонија. Самиот чин на формирање на анкетна комисија од страна на власта е нешто нонсенс. Еве ќе ви кажам зашто. Во принцип, анкетните комисии се бават и носат заклучок дали има политичка одговорност во однос на некои случувања за некои функционери кои што се избрани во ова собрание или се наименувани од страна на владата или нешто слично. Сега имаме анкетна комисија за која што треба да утврдиме спрема она што го знам од официјалната изјава на јавното обвинителство дека има двајца, односно тројца со кривични пријави и сега оваа анкетна комисија, овој персонален состав на оваа анкетна комисија ќе треба да утврди дали кај Чауш, мислам дека беше Аднан и третиот, има политичка одговорност. Не баре Чауш и овие другиве двајца обвинети се министри во владата на Никола Груевски, па сега треба да утврдиме политичка одговорност. Што е друго ненормално во оваа анкетна комисија? Значи, господа, вие имате мнозинство во овој парламент. И двотретинско. Вие можете да носите какви сакате одлуки. Бидејќи со анкетните комисии во собранието, освен политичка одговорност, не се востанува никаква друга одговорност, бидејќи сето другото е работата на судовите, на обвинителствата и на другите органи во Република Македонија, ве прашувам, доколку сметате дека има политичка одговорност кај некој што е назначен од ова собрание, зошто ви е анкетна комисија? Има други форми, има интерпелации, има... Ке си направите интерпелација, ке си доставите одлука за разрешување и тоа ќе го завршите на еден нормален начин. Тоа е нормално. Меѓутоа, не знам на кого ќе варате, освен ако вие од јавното обвинителство имате други информации, кои што ние ги неаме, кои што ги кажувате тука во ова собрание. Е, сега кога се работи и за персоналниот состав на оваа анкетна комисија, би им препорачал. Во овој случај, како и во други случаи, единствено што ќе имате работа како анкетна комисија, ќе треба да утврдите како доверливите информации од јавното обвинителство излегуваат во јавност, односно на Курир, на Прес 24, на Сител телевизија, на Дневник и така натаму. Тоа е клучниот проблем, бидејќи сето она што го зборите врз база на информации од овие медиуми. Дали се тие точни информации, ние нема потврда. На крајот на криштата, јас ќе ви кажам еден лично мој став. Мене анкетна комисија не ми треба. Ни за овој случај, а мене лично анкетна комисија не ми треба ни за предходниот, односно на анкетна комисија која што се
изгласа со, согласно договорот од Пржина. Мене друго ми треба. Мене ми треба институциите во оваа држава да работат нормално. Односно, таму каде што има криминал, судовите, полицијата, јавното обвинителство, да си ја заврши својата работа во една нормална, транспарентна постапка, колку што е нормално и колку што е можно во такви ситуации, секој што се направил криминал да се одговара. Тоа е кличното. Анкетната комисија, поготово назначувањето на Илија Димовски за председател на анкетна комисија, тоа значи правење театар од една истрага за криминални действија. Толку. Театар. Ништо повеќе. И да се забавува јавноста со секој ден пуштени дозирани информации во однос на овој случај, кои што протекуваат од јавното обвинителство. Тоа е проблемот кај нас. Тоа е проблемот кај нас. Тоа е само уште еден доказ дека овие институции, како јавното обвинителство, кои што треба да бидат независни од власта, се подкапа на власта. Значи, зашто е уште еднаш ќе ја прашам? Значи, кој абсурд имаме во оваа држава? Значи, ако имаме протест, имаме контрапротест. Ако имаме пленум, имаме контрапленум. Ако имаме синдикат, имаме контрасиндикат или го преземаме синдикатот. Па сега дури дојдавме во ова собрание, ако имаме анкетна комисија, правиме и контраанкетна комисија. Пазете, каде прави анкетна комисија власт? Јас ви кажам, немате вие потреба да утврдувате политичка одговорност. Вие сте мнозинство. Постапете према тоа што ви го дал законот и законот на бројките. Вие имате мнозинство. Ако има политичка одговорност кај некој, разрешете го. Не ви треба анкетна комисија. Анкетна комисија ќе ви служи за театар само пред медиумите. Таа е логиката, нема друга логика. Од друга страна, на опозицијата може би треба анкетна комисија за некои работи, затоа што предпоставаме, например, случајот со Гордана Јанкуловска со личните карти, кај што на сите ви е јасно дека е фалсификат. Јасно ви е на тие отпустец дека некој им дал лични карти за да гласаат. Не ни треба нас да влеземе во Министерството. Знаеме, ги знаеме локациите, имате во строгиот центар на Скопје срушена куќа на која што има 50 жители отпустец, имаат лични карти. За да добиеш лична карта, треба да имаш жителство, треба да живееш таму, треба да дојде некој да провери дали е така. И јасно е дека тие се, и не ми треба политичка одговорност, мене треба кривична одговорност за тој тоа што го направил. И сите поред. Политичката одговорност веќе си ја сносил тој што треба да сноси. Во случајов е небитна политичката одговорност. Плюс што овде кај нас се бираат, се назначуваат многу, и постапките кои што ги тераме се многу нелогични. И небитно е. Тоа е најбитно тоа што ни треба. Нигде во свет немате анкетна комисија прави власт. И на кого ќе барате политичка одговорност? На некој што некаде направил некој криминал. Ние, ако е така, можеме да направиме анкетни комисии за секој криминал кој што ќе се открие во држава. Пајде ќе се занимаваме, по овој бил член ВАМО, по овој бил член, не знам, во друга партија, по овој бил во ВМРО, по овој бил во ДУИ, во ДП и поврзано с филм, готово. Си има органи. Проблемот кај нас е што институциите во држава не работат. Проблемот е што институциите во државата се под капата на власта. Тоа на крајот на криштата и последната пресуда од Страсбур за разрешувањето на Виолета Дума од судија во апелацијниот суд ви го кажуваат недвосмислено дека е чист политички притисок мешање во судството. Нас тоа не е проблем. Не ни е проблем што ќе утврдуваме ние. Дали има криминал или нема, веројатно према сите информации има криминал. И се што ќе утврдуваме на анкетна комисија? Што ќе утврдувате? Политичка одговорност на Чауш? На кого ќе утврдувате? Не ми е јасно. Апсолутно будалаштина до будалаштина, што ви рекол господинот Горан Мисовски, што дискутираше пред мене.